На 11 кола до крајот во втората македонска фудбалска лига веќе многу работи се јасни околу екипите кои ќе испаѓаат во трета лига. Дури пет екипи веќе ги пакуваат куферите за преселба во ранг подолу. Големо Коњар и Слога Виница уште одамна беа спакувани за експресно враќање во трета лига, а кон испаѓање во трета лига гледа и Прилепска Победа. Тимот од Прилеп скрпи тим за да ја доигра сезоната, но Победа нема капацитет да стигне ниту до баражот, па повеќе јасно станува дека клубот ќе се пресели во трета лига. По неколку сезони успешно натпреварување во втора лига и Неготино од следната сезона ќе остане без второлигашки фудбал. Вардар Неготино ги загуби мечевите од конкурентите за баражот, Тетекс и Каменица САСА, и веќе може да се пакува за преселба во трета лига. Повеќе од известно е дека и Преспа ќе има само епизодна улога во втората македонска фудбалска лига, па тимот од Ресен ќе се врати експресно во трета лига. Иако надеж имаше триумфот над Победа, но потоа поразот од Кожух пресуди да екипата од Ресен веќе има 12 бода негатива од бараж зоната, што ќе биде исклучително тешко да се стигне таква разлика. Околу баражот за опстанок сигурни се Тетекс и Каменица САСА, како и Кожух, кој натаму има големи шанси за директен опстанок. Фокусот во втората лига сега е во горниот дел од табелата, каде има голема борба за влез во прва лига.